Дали е фактор среќа, дали е фактор Русите викаат дека вака победиле и на терен, а викаат дека победувале и надвор од терен. Не знам што мислеле. Имало некои. Ама гледаше снимки. Да. Тоа малку е. Имаше сериозни проблеми, али сериозни, мислам, не го разбирам тој момент до така веројатно тоа се демонстрира силата. Дали тоа им помага на играчите на пример? Што мислиш? Апсолутно не. На пример, ама дали не зборам за на терен, дали им помага на играчите надвор? Што они се тепаат по улица и гледав тоа по кафичи, тоа беше не им помага, право нема зашто да им помага. Сигурно не им помага. Апсолутно. Сум сигурно тоа ги Тоа е секогаш помала група на луѓе од 1000, 2000, 3000 души кои ете. Јас мислам дека они само за тоа се оттидени. Па мислам дека малци алкохолот влијае. Малце ќе се поднапијат повеќе и онда тоа е. За жал доаѓа до немили сцени. Не е убаво. Минатото издание во емисијата прашавме се, чудевме со Дарко кој ги брои метрите, пошто кој ќе излезе играч, излезе играч и нели пишува претрчал 7,5 километри. Викам даре, кој ги брои? Вајда некој човек или геометар, може и геометар вајда. Геометари со она, знаеш, онаквото со стап што се држи, што се мерат улица. Веројатно имаат развиен катастар. Нема врска, еден дечко во коментари ни пиша дека тоа е високо софистициран програм со HD камери. Ни кажа еден дечко, напише точно. Како тоа биле точно поставени со. Да го кажеме и како се вика да го пофалиме. Коментарите ги избришале случајно избришен коментарот, али додека ние да изгугламе, може пак да го напише. Може тоа пак да го напише, дека сепак тоа дигитално се прави, ете. Ние мислевме аналогно дека човек вработен, нели? Од јавна администрација, што работиш ти? На шалтер, колку души се на шалтер? 7 души. Па не, ќе идеш овамо за светско, ова е европско. Мериш улици и ќе мериш играчи. Денеска наша тема сакавме да започнеме со што значи кога си дете, што значи фудбалот за тебе кога дете, кога се раѓа таа љубов, како се раѓа, која всадува кај детето, дали тоа ќе го види на телевизија, дали ќе види некој надпревар. Ево на пример Дарко, ти како стигна да тргнеш на колку, на 10-11 години? Да, на 11 години почна, скоро 12 почна да тренира Вардар, али таа љубов ја садува најповеќе улицата. Значи на улица си со другарите, пред зграда, на полјанчињата. Фудбал најмногу се игра. Па најмногу се игра фудбал затоа што за фудбалот кога сме биле деца не ни требале стативи. Да, две каменчиња. Две каменчиња или ставиш две дрва, може и да се луѓе, не е важно. Мајци стававме. Ептена која треба мајци. Да се луѓе. Може и луѓе да биде. И едноставно е за играње. Вака за кошарка треба да се стави кош, некаде имало, некаде немало. Ние сме играле многу и кошарка во моја населба во школскиот двор. Така да љубовта се ствара на улица најповеќе. Пред Вардар ти беше во некој друг клуб на тренинзи? Не, значи прво во Вардар. Од пионерско-младинска школа су почнати. 10-11. Ние почитувани бевме пред 2 дена кај малечките најсладки, најбели што се најинтересни на фудбалскиот терен каде што тренира Вардар, да го погледнеме прилогот што е уснимен, па потоа ќе го изразговараме. Само Вардар, тука нема. Вие само добро да тренирате. Ако не ве. И Чичко Сашко, и од мене и од Чичко Сашко еде. Јас сум дадено 3 гол. Ама на филм. Саша има на филмот трето полувреме 10 гола да. Едни нека клекнат, други нека стојат. Ајде да се наместиме сега. Многу весели излеговме од
Фудбалската академија ваму на Вардар. Ти кажам вака сега кога те гледав како излегуваш од терен, ми заличи на италијански тренер. Италијански. Знаеш, оние од 40-тите, 50-тите на очара, капче убаво, или оние карирани кошули, тоа се модерни италијански кошули, кои ги носеле намерно порано за кога ќе одат на пикник, одма може да ги постават на трева. Да, тоа се познати чаршав кошули. Ево, ова ми е чаршав кошула. Аз даже кај еднаш едно кафанче се погоди, па бе истата боја. Мојата кошула и истото ова. Не можеше кенера да препозне, пијачките на рамо ми ги ставаше. Во италијанските ресторани кај додиш се плаво-бели коцки или црвено-бели коцки, горе-доле. Така да Да, на менаџери италијански од 57. Не, многу ми заличи, као Енцо Беарцот ми беше. Тој е еден стар тренер од Италија. Аха. Селектор. Енцо Беарцот. Берцот. Со него беа прваци на Италија на свет 82 година. 82. Да. Само да видиме, префрлиме до крај енак преварат. Уште малку треба да започне, ние ќе продолжиме со муабет за ова како е кога си дете, на пример, кој повеќе дава поддршка, дали не дава поддршка родителот, како беше кај тебе случајот? Па добро, види, во принцип... Зборам за активното тренирање, веќе 13-14 години. На почеток е окей, ќе ти дозвола да тренираш, со тоа што сите родители по некоја матрица секогаш кажуваат, не смееш школото да го запоставиш, мораш да учиш да бидеш озбилен ако сакаш да тренираш. И тоа така се тера се додека не почнеш да тренираш со прв тим. Веќе кога ќе бидеш во средна школа и кога ќе бидеш во прв тим, онда е веќе многу тешко да ги контролираш двете работи одеднаш. Затоа што јас ќе ви кажам, во втора година кога бев учев во средно економско училиште Борис Кидрич, значи буквално од 9 месеци од учебната школска година, ја 5 месеци не бев во школа. Значи бев со репрезентација на Југославија, на припреми, со Вардар на припреми, на такмици. Каква беше реакцијата на твоите дома? Па нема, видете, нема тука реакција. Се они видела дека јас се предодредив дека готов, ти влегуваш таму. Се предодредив да влагам во фудбалот и онда нормално после се запишав одредно затоа што објективно немаш време да ги пратиш и двете работи. Значи нема шанси. Да, тоа е нормално. Така да тоа е. Да, спомнавме дека од малски фудбал започнува се и памтам, тоа се као виц како причи се, дека најдебелкото дете у мало, он секогаш е голман. Па додека да ослаби е голман. Да, он се знае, он е голман. Како беше? Значи, кој одлучува кој ќе игра дента? Оној што има топка. Кој има топката, нема. Топка, тој што му купил тато. И мора да игра. Тато му купил, на пример, бил негде на службено патување. На кај Словенија, нагоре, Австрија, Германија, донел фудбал, бубамара некоја. И носење и он доаѓа, Дарко не ми се свиѓа, Дарко нема да игра. И најсмешно беше делењето, како се делевте у Скопје така со Бибер, со Нова. Двајца и бираат кој ќе игра за Бибер, тие се нели капитените, они бираат кој ќе игра, ако последните одберат, значи е пенсиска паница. Да ти кажем, ја многу слабо игра фудбал, морам да се пофалам дека последен ме бира од немајкаде. Ама да ти кажем искрено има и полошо, ако останеш па распад. Или распад као слушај ти врткај се од страна. Спремај се. Да, врткај се ти од страна, па се нема го се избори. И така се прекинуваше меч. Да. Можеше да се игра до безвест, али се прекинуваше кога сите ќе бидат апсолутно изморени. Да. И знам дека пенал Си играло по цел ден. Да бе, по цел ден. И пенал се досудуваше кога тој што ќе падне доле, онака ќе се утапа од колене. Жими мајка фаул беше, бе, гледај. И ќе покаже дека е одран. Еве ги веќе се подготвуваат, еве ги дечињава, види ги колку се гледаат на сцени. Децата се радуваат најповеќе, апсолутно. Ова не знам, баш ќе изгуглам од која година децата ги внесуваат играчите на терен и како тоа почна да се практикува. Сега се померија границите, сега веќе почнуваат да тренираат од 7, 8, 6, 9, 10. Не мисле воопшто како пракса, од кога почна да се зема ова. Па добро, ова организираат самите организатори на стадионот, клубот. Да кажеме сега се игра на фудбалскиот клуб Бордо, утакмицата. Тие што се од Бордо ги викаат децата што им се од генерациите, од нивните генерации и тоа го организира така. Да. И помагаат на УЕФА фактички. Да, помагаат на УЕФА, ама и дава еден момент да се омекне ситуација. Дава убавина затоа што дава ведрина. Дефинитивно фудбалот го гледаат сите од 7 до 77 години, така да. Да, баш убава слика дава ова за фудбал кој иде за децата. Дали имаме измонтирано прилог за познатите великани, што би рекол Златко, фудбалски великани кои што тука може да го погледнеме прилогот?
Се налути Добро, нешто. помладиве Ма, генерации, па дури 20 години што се пред нас, сега мислам, после нашите кариери, имаат можности да ги снимаат. Ние во наше време искрено Тачно, немало немале кој да те родителите, немале немало камери, кој да те немало снима. кој да снима, така да. Немало кој да те фати. Така да Ама супер. многу мисли интересни видеа, демек дава надеж на многу имиња, посебно на нашите подмладоци, зашто еве од кај почнал, исто и тој почнал. Добро, сите Тоа деца, се умаа. да. Види, сонот на децата не можеш да им го земеш. Сите они сонуваат дека еден ден ќе станат Да, ќе биде. големи играчи. Сигурно секој дете да го прашаш сака да игра. Апсолутно, секој да дете иде има сон. Тука нема никакви дилеми и тоа е убаво што е така. Добро беше од Вардар кога ги прашавме дали сонувате во кој клуб да играте, тие рекоа Вардар. Па добро, апсолутно. Вардар. Еве го Ноер. Да. Искрено и јас кога почнував и на мојата генерација Вардар беше еден како да ти кажам, Многу голем сон. огромен Остварување сон голем сон. за да почнеш да играш во првата екипа, тоа било нешто просто неверојатно. Еве ги во публика, ќе има тука наши гастарбајтери, ќе има гастарбајтери, кои што тука се негде пред одмор, пред да спакуваат да донесат чоколадите навака преку граница, да се по 15 сати да Има патуваат. секаде нашите така да. Мислам дека се тука некаде. Бар има за кој да навиваме. Не, знаеш што е добро? Имаме тим за кој да навиваме, зашто има многу луѓе што имаат роднини гастарбајтери во Германија. Па ги се навиваме за Германија. Па Германија е наша земја. Добро, ја во принцип ја почитувам Германија како репрезентација затоа што навистина се на светска велесила, играат модерен добар фудбал. Да, Еврокупот мислам Сум живеел во Германија, многу ми се допаднала таа земја, значи тоа е една таква дисциплина, таква култура. Тоа е просто неверојатно, значи сум живеел и во Италија, и во Швајцарија, али како што во Германија сум ја сретнал. Во Германија најмногу се свеж. Апсолутно, значи култура, однесување, начин на размислување, на почитување, страшна работа. Значи мислам дека се пред сите земји 100 години понапред, во тој поглед. Да, сигурно. На таква дисциплина до последната минута се игра. Ние да видиме Трајче што ќе каже денес. Трајче да видиме дали ќе, ја мислам дека јас, мој фаворит, ја би навивам за Украина. Јас сум тако по психологија навивам за послаби. Дали ќе јаде германски каротен? Каротен или најдовме на украински се вика моркев, така нешто. Нешто слично на слове, да. На нашиот слове. Ајде видиме сега. Трајче. Ајде од кај ќе гризне. Иначе Трајче ги предвидува резултатите. Минатиот за малку ќе го погодеше. Значи кај ќе почне да јаде, тоа значи дека би требало таа екипа да биде фаворит. Дојде. Сепак Германија. Германија. Мене ми Не е само убедливо. И тоа пази, не се ни мислеше. Мене ми е искрено драго што и Трајче разбира фудбал. Разбира бе, до крај знаеш што ќе научи? Да жонглира. Па 100%. Кога сме тука, значи Трајче Еве за награда ќе го оставиме да јаде. Ќе го оставиме да мцне малку, Трајче ги предвидува нашите надпревари, го предвидува резултатот, победникот, мислам дека денеска тргна на Германија. На Германија тргна, мислам дека нема тука дилеми. А кога сме веќе ова жонглирање дека Трајче ќе научи да жонглира, јас имам предлог до вас. Играта се вика Фудбал Манија, може да ја симнете, нема врска дали сте на Android или сте на Apple. Фудбал Манија се најавуваш и играта се игра вака. Играше ти дали? Не со жонглирање. Не сум, да. Не сум пробал. Само да укуцам мејл. Кај сме? Не сме почнати уште, имаме време. Еве играла. Има дечки по 15.000 пати удираат. Да, уште малку пишуваме, без проблем. Еве сме само ја. Ќе им објасниме на полувреме. Еве игрица. Да. Еве најави се. Завршивме, одиме на напред. Да, сепак одиме напред, затоа што веќе започна, да не им го земаме времето. Така е. И ние ќе се опуштиме и да си пуштиме Германија, Украина. Заврши првото полувреме, а јас играм игрицата. Жонглираш? Да ја пробаш и ти после жонглирај. Значи вака на нога може, не знам. Полесно ти ово жонглирање или кога вежбавме на стадион? Ти кажам правилно, оваа сум катастрофа. Знаеш дека имаат по 25.000 поени, мислам сега ми кажа. По 25.000 пати прават вака? Не, тоа се поени, сега ќе ти кажам. Поени, значи... Поени, ама рачунај дека тоа е негде околу... Па ја удри одно 5-6.000 пати можда, не, 2-3.000 пати. Тоа си немал работа човекот. Тоа е многу. Ама многу е добра и многу е заразна игрица, фудбалманија.мк и има награда.
Награда има секоја недела, мислам, телефон и тоа многу добар од овој тип. Samsung. Интересна мека игра во прво полувреме. Да. Се само што покоментиравме дека нема жолти картони, нема се мекичко. Убава утакмица со неколку добри шанси. Дури Украина објективно изненади, направи 2-3 одлични ситуации за гол. Германците се фаворити, тоа и го покажа, меѓутоа надпреварот беше неизвесен. Добар надпревар. Ама Трајче мислам дека ќе погоди Германија ќе. Трајче почна да го јаде морковот на германците, така да веројатно ќе погоди. Мислам дека до сега првенството е доста добро, интересно. Може би има малце помалце голови него што да, и некако љубителите. Многу повеќе голови има од прекин, нели? На прекин се постигнуваат доста голови затоа што добро се затвара просторот и тешко се пробиваат екипите и тогаш се прави таа концентрација на тие скратени корнери, слободни удари и онда доваѓа до ситуација за гол. Слушај, сакаш да пробаш? Ајде да видам. Проба да видиме. Сега чекај. Значи треба во полето да скока, жонглираш. Уствари играта тоа е жонглираш. Вака сега ќе направам ја една најава додека ти играш, ај баш види колку поени ќе направиш, ја е 20-150 направи. Стапаница. Имаме една рубрика отвораме, се вика Лука Лайк или кој на кого ви личи, кој личи на некој многу познат фудбалер. Ја не личам на Дарко Панчев. Да, тоа е интересно. Интересна рубрика, ќе видите, има многу слики по интернет. За кој на кого личи, имаше еден тип, го видов, Златан Ибрахимович. Ќе ти ја покажам сликата, ај другата емисија ќе направиме да на цела. Да прати некој што има, што мисли дека некој негов пријател личи. Кој пријател ваш, кој ваш другар личи на некој многу познат од големиот што е присутен на европско. Да, што е присутен на европско фудбалер. Кај е топката? Еве ја. Ако некој стварно многу личи, а тоа ние сме жири комисија, ние ќе одлучуваме, добива оваков фудбал со подпис од мене и од Даре. Па не гледам да ти кажам пошто. Не, и сега дека пестри, па не ти се гледа. Не, добро, вечер ќе вежбам. Симни. Вечер ќе вежбам. Не, добре, многу е заразна игрица. Пријатска, знаеш што ми текна за ова малскиот фудбал? Знаеш што беше како се вика тоа, најголема несреќа? Да ти отиде, како играш фудбал, да ти отиде топката под кола некоја, да се загледа. Па се буташ да ја зимаш. И тоа сме правиле. Ама не, тука доаѓа газдата, комшијата. Што правите бе под топката? Што правите под колата? Ама не бе ние топката да земе. Ајде ќе ја земам, ќе исечења топка. Ви сечеле топ? Па се случува. Кај нас имаше не на ваква, него еден на гелендер. Ча! Убица. Тие што се од моја генерација, децата паметат дека во наше време купувавме од Сава Кранј. Имаше едни гумени топки и као обележани као црно-бели, али беа гумени и со нив игравме нон-стоп. Ги паметиме. Тоа беше Оваква, чекај, тие си ги имам запишено само да ги најдам. У малски фудбал, што беше друго? Ево. Ајде бе. Тој што е негова топката, ако се изнервира, тоа беше гейм овер. Он си иде. Нешто го изнервира, нешто го наљутат. Што е бе фаул, бе не е фаул. Јасно. Фаул? Не ли е фаул? Не е фаул. Под мишка топката и идење. Не игра више. И молјакање уште 15 минути. Врати се бе, брат бе, да бе, не ме изнервира, абе, врати се бе да доиграме уште еден гол. Не знам дали да откриеме на нашите гледачи, дека ети се договараме на крај на првенство да направиме два состава од најинтересни презимиња на ќе направиме една репрезентација ќе направиме со најоткачени презимиња. Со наши коментари. Ние веќе почнавме да составуваме, а овие се фиктивни. Например, романецот Сапунару, тој е најпознат и најбаран после утакмица во натуширање. Натуширање тоа што секој сака од него да се истрие заради сапунот. Сапунару. Не, најпознат романец мора да го додадеме Џабалеску. Да, добро, има многу интересни презимиња. Така да мислам ќе направиме добри екипи. Две екипи може да има Конопјанка. Еве го сега игра. Значи број 10. Конопјанка се презива затоа што дедо му пред 200-300 години бил еден од најголемите борци за легализација на конопот во Источна Европа. Да, и на улјето од конопот. И заради тоа му дале такво презиме, така. Или
влече, има многу јажиња, или коноп јаже. Така. Он има Може. добри јажиња. Има добри јажиња, секаде има јажиња. Да, секаде има јажиња за да го умута у репрезентација. И историја пријаска рековме за германецот Мустафи. А Мустафи, да. Значи, Тој е од германско презиме. Стара германска фамилија, која се презивала Мустафирер. Мустанг Фирер. Дедо. Мустанг Фирер, пошто било долго, го скратиле на овакво. Мустаф. Не, а како беше хрватот? Бадел. А има и хрват еден Бадел, да. Бадел коњак, сите се сеќаваат на коњакот, нели? Бадел, ама зошто го зимале? Као некој би рекол треба. Што го зимаш бе овој Овој ми е Бадел? коњак кој екипа како да не го зима. 1-0, Трајче прогнозираше дека Германија ќе победи, ама еве на пример да пробаме да го погодиме резултатот. Па ја мислам дека може да биде 3-1 или 2-0. 3-1 или 2-0. Па гледам дека Украина прави акции, прави шоци. Може и да даде гол, да. Може да. Коноплјанко, влече јажиња. Штета утна Зицер. Што ли му се... Не беше баш Зицер. Што шутираше, ама на лоша нога ли му беше, не знам што. Лошо е шутна, иначе Лошо е беше не шутна. Зицер, него 100% шанса. На... Што ли му се врти у глава на фудбалерот Зицер кој ќе пробаше? Па не знам, види, се случува многу често и мене ми се случувало, значи многу често се случува кога си сигурен дека ќе даеш гол, Аха. дали доаѓа до еден момент на опуштање како сигурен си, па не ја стегаш доволно ногата да ја поклопиш топката кој што треба и онда многу често ќе ја извртиш и ќе погрешиш. Така да мислам дека Коноплјанки имаше прекрасна шанса, баш Зицер, али не ја удри добро, воопшто не ја удри добро. Дали он... Не, значи, овака е сега. Значи, промашуваш гол или ако ти доаѓа момент на несигурност, нели, ќе ти задрхти малце, Добро, на трема, ногата, или валја ако си или премногу ако си пресигурен. Пресигурен, играш ова е моја, чак ќе пуштам. Па многу тешко рецимо се дава гол кога играчот излезе сам пред голман. Аха. Иде сам пред гол и он се мисли 100% ќе го дадам, и нема да го даде. Или чистата супротност. Или чистата се вика супротност. овој ќе ме изеде. Да. Валја мањак самопоуздање. Јас знам така у театар кога имаш мањак самопоуздање, истата представа одиграме ми ја 70 пати. Има и таква работа. Да. Да. И ден те имаме барем 10% самодоверба помалце. Така. И одам на представа. Истата представа, а истите реплики не поминуваат, не се добри, као да не глумам ја. Нели нека Да, може сигурно да, е тоа може се да. случува и на Се натпред. случува како не, како не. Се Па може да ти секоја јавна повлие. работа, секоја јавна работа која е подложна на критика, на гледање, си носи одредена трема, а таа трема носи и грешки, така да, тоа е нормално. Тоа е нормално. Да. Ти го памтиш ли твојот прв меч, некој многу битен меч, го памтиш? По добро, првиот мој меч беше дебитирав со Вардар во Белград против Партизан, загубивме. Аха. Ме стави тренер од 15 на 20 минути да дебитирам, При крај или при крај. при крај? Да, не, па на почеток ретко кој менува играч после 20 минути, тоа е реткост. А Не, мислев дали стартуваше ти? не стартував, него влегов како резерва. А првиот мој гол го памтам, го дадов на градски стадион против Железничар од Сараево. Победивме прв гол. 3-0. Прв гол во првенство на Југославија, да. Првенство на И Југославија, тој го паметам вака како Аха. нешто символично. Што вакво беше? Па бев пресреќен. Што акција, памтиш акцијата? Па центарот се направи гужва пред во петерецот, дојде некако до мене и ја успеав да уклизам да ја чушнам. И после дадов уште еден, два дадов таа утакмица. Томче Трајановски десно крило едно изворедно, помина, ја заврте оштра по земја и ја налетав, само ја пласирав. Бев пресреќен. Си бил на средина. Одев на Не па си ја бев бил центар превише фор. сигурен, не, на средина, не си бил превише сигурен, не си бил ни устреман, значи си бил на средина у пуна концентрација. Пуна концентрација, желба голема за да успееш да одиш напред, да напредуваш и тоа е Твојот почетните. прв гол. Да. За радување после гол. Феноменално радување. Тука мислам дека трошиш Не можам- калории колку за цела утакмица. Апсолутно, не можам да ти опишам. Отидов на кај јужна трибина, на коленици клекнав и така мислам. Колку години имаш? 17 и некој месец. 17. Многу млад. Да. Ја млад почнав. Да. А златната копачка веќе колку години имаш? Златната копачка ја освоив на 25. На 25, така му дојде, да. 25 Не, или не 26. полни 26. Не полни 26. Добро. Само имаме до кај сме, уште колку минути, секунди имаме, па може уште малку да си направиме муавет. Значи вака, ќе повториме, да испраќате слика од некој ваш другар кој што личи на некој познат фудбалер, кој што е сега моментално на Евро 2016, ќе следува награда, мислам награда, тоа е подарок од нас, ова фудбалска топка. Таа е на рубрика што ја отвораме сега. Приклучувајте ги и другите на игрицата, Фудбалманија. Игрицата секој недел се доделува многу добар телефон и тоа е супер награда од
од Телеком. Ние сме само да Мартин Благоевски ни вика Germany. Некој што најава за Германија. Наум Локовски праша ќе има ли денес? Да, му одговоривме дека ќе има. Ето, тоа е тоа. Тука све поминавме. Ние ќе се префрлиме во програмата, затоа што кај да ќе започне второто полувреме, баш да видиме како прогнозиравме 2-1, не 3-1 или 2-0. 3-1 или 2-0. Се гледаме на крај на надпреварот, уште 5-10 минути. Чао. Ти честитам на победа, колега. 2-0. 2-0, значи. Ама и Трајче погоди. А што Трајче погоди? Да. Ти го погоди точниот резултат. Да, кажав дека 2-0 би требало да биде. Можда 3-1 од Украина не играше лошо објективно. Добре бе, мене баш ми е жал барем еден гол да даде. Добро, добри беа и украинците, али сепак германците заслужено победија. Свињаровски го даде вториот гол, Швајнштајгер. Значи гледачите ако не знаат, Швајнштајгер значи свињар. Некој што чува свињи во превод. Колку го мразат сега во Украина. Не го мразат, уште е група, Имаат уште шанси украинците, ако играат вака, може да направат. Добре. Баш некој. Голманот одличен. Пјатов. Да. Пјатов одличен гол. Вака, значи ќе се навратиме, тоа е крајот на овој меч од третиот ден на Евро 2016. Играта Фудбал Манија, има многу добри награди. За оние што се најдобри, има дечки кои што направиле над 25.000 поени. Со жонглирање. Може фатиме како жонглирам ја. Одма испадна. 0 поени. Ама секој може да направи 24.000, може ли некој 0 да направи? Нема шанс. Ајде нека дојде нека направи 0. Да го видам. Солзи бе кај украинецот. Па рано е за плачење затоа што е прв надпревар. И да кажам искрено, ова Украина не се представи во лошо светло. Него одлично. Значи добро одигра, дефинитивно. Баш добро. Многу мека утакмица без. Германците многу често играат така. А германците играат коректно, чисто, нема клоцање, нема не се они шпанци, италијанци, јужноамериканци, они играат така попрљаво. Да. Овие се нема нервози. Нема тук. Ето тоа е тоа. Да се навратиме на нашите рубрики. Да. Една рубрика што најавивме е Lookalike или другар што ми личи на познат фудбалер кој што е присутен на Евро 2016. Сликајте го, пратете го на Фудбал Манија, ќе ја видите рубриката подолу од линкот од видеото кај што сме јас и Дарко. Има Lookalike категорија. Значи, пратете таму слика од ваш другар и напишете на кого личи. Јас и Дарко ќе одлучиме дали личи многу или личи малку. Најобјективно. На секои 2, 3 или 4 емисии, кои ќе се соберат повеќе, кои ќе имаме повеќе избор да бираме, ќе одлучиме кој е најдобар. Сега од подароци имаме нова фудбалска топка. После не се знае, ќе се појачаме како ќе се прави гужва на footballmania.mk. Значи, пишувате го овој сајт, ќе има уште интересни рубрики, значи ние не коментираме за време на надпревар, зашто одлучивме дека за време на надпревар да ги оставиме гледачите да уживаат. Да, ама и ние кога гледаме надпревар, ние си гледаме секој за себе. Имам еден другар, мој Оливер Митковски, он стално викам, ајде да гледаме заедно такмица. Дојди, викам, ќе ќутиме. Нема да мислиш дека ги биде многу интересно, затоа што вика, не пијам пиво за време на такмица, не грицкам грицки, него ја доаѓам си гледам фудбал, си го гледам спортот и така уживам. Само една мала забелешка морам да кажам. Повели. Вчера, пошто не коментиравме вечерниот надпревар, игра Енглеска и Русија. Да. И точно испаѓа она што го работиш со своите колеги веќе со години, не се клади на енглези. Представата и на крај стварно така испадна. Не се клади на енглези, дало, они се будали. Да заврши, тој што се кладел на енглезите, пак паднал. Како попуштија во 91 минута, па и може и повеќе беше. Така нешто беше 91. Да, 92 скоро. 92 скоро, некако чудно, некако. Мене ми е лично драго за русите, затоа што ја во принцип го поддржувам источноевропскиот фудбал. И да сметам секогаш дека бил дури у наше време и у време на ладниот рат, на ладната завеса, на железната завеса, секогаш бил ставен на маргините, западноевропските екипи и репутации биле фаворизирани и од таа причина ми е драго да источноевропските екипи тераат добро. Да, може да се каже на западот фудбалот дека е малце поискомерциализиран, се игра со многу повеќе пари, се склопуваат тимовите со многу големи суми. Така е. Сепак ваму па постои нашата блиска душа, руска душа, па добро, сепак ми се блиски, еве. Денеска навивавме за хрватите, не знам, да беа и црногорците, и словенците, било кој србите, па нормално нема да навивам за
за било кој што не ми е близок, така да јасна е поставеноста наша. Тоа е тоа, драги почитувани гледачи. Ова е fudbalmania.mk. Се гледаме за 2 дена на 14 јуни. Во вторник, во истото време, некаде ќе се јавиме малку порано. 8:30. Да, 8:30, значи 20 часови и 30 минути на fudbalmania.mk ќе имаме стриминг во живо, јас и Дарко, зашто одлучивме, ние првото наше видување беше дека 15 на минути видовме дека тоа не е малце за се она што имаме да кажеме, за се она на кое што имаме да се насмееме, сите оние теми околу фудбалот, а до сега поминавме жените и фудбалот, видовме дека најтешкиот чекор го поминавме. Да, тешкиот чекор го поминавме, првата бариера е пробиена. Значи жените и фудбалот денеска поминавме. Детски, малски, искрен фудбал и почетоците. Најубавиот дел. Многу сладко си поминавме, благодарност до фудбалскиот клуб Вардар, до Академијата Вардар, што ни дозволи да снимиме едно кратко видео таму и овде да ги спромовираме, да им дадеме елан, да им дадеме ветер во грб. Така. Се гледаме, значи, во вторник за 2 дена, во вторник со нови теми, нови сили, нова забава. Чао. Чао.